Најважно е да се зачува македонскиот јазик и македонската култура кај македонците кои живеат надвор од татковината. Ова е пораката која ја испратија македонските иселеници на годишната конференција на иселенички организации која беше одржана денес во Скопје, во организација на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија. Македонската православна црква е таа која ќе ги обедини македонските иселеници, смета европскиот митрополит Пимен. Еден од најстабилните фактори на обединување на македонската дијаспора е токму црквата. Верувам дека истото ќе се случи во дијаспората кај што има наши иселеници во прекоокеанските земји, дека тоа ќе го направи црквата и дека ќе се надминат конечно сите оние недоразбирања и поделби што ги имавме, затоа што сепак сме малку за да не има за да се делиме. За пратеникот во Македонското собрание Мики Додевски, изборот на пратеници од дијаспората позитивно ќе се одрази на зацврстување на врската помеѓу македонските иселеници и матичната земја. Ми претставува чест, еве, да бидам претставник сега во парламентот на Република Македонија како пратеник од Австралија. Имаме една горда, поносна македонска дијаспора која што си ја сака својата земја и преку овој гест на владата на Република Македонија. Васка Черговска, претставник на македонското малцинство во Србија, изјави дека во оваа земја живеат над 26.000 Македонци кои се организирани во Национален совет, тело кое се грижи за зачувување на културата на националните малцинства. Черговска нагласи дека се задоволни од правата кои ги уживаат во Србија.